Продолжените летни температури во октомври создаваат услови за зголемен промет на пазарот во Кочани, а сигурно имаат влијание и на цените на крајот од сезоната. Денеска на зелениот пазар најмногу се бараше зеленчукот за подготовка на туршија и друга зимница. Затоа и нивните цени се најбитни за граѓаните. Земјоделците се жалат дека цената на карфиолот вртоглаво паднала од минатиот пазар од 60 на 30 денари. Причина е зголемената понуда. Е, па поевтин е дека, онај прошлиот четврток продаваа го 60, а сега 30. Инаку, производителите велат дека и оваа сезона има доволно количини од сите градинарски и индустриски производи и дека Кочанската котлина важи за поднебје, каде се произведува квалитетни земјоделски култури. Кочанскиот регион сѐ уште, за среќа, изобилува со добра понуда од прас, карфиол, брокула, блитва и така натаму. И мислам дека конкретно за карфиолот бележи благ пад од 80, 60, 50, 40, денеска може да се најде и по 30 денари килограм. Прасот врзулче сѐ уште 20 денара, уште за снопови е рано, цели снопови, инаку цената на снопот ќе биде од 200 до 250 денари. Најубав е зрновскиот прас и Кочанчани сѐ уште може да бидат задоволни дека има добра понуда по солидни цени, прифатливи. Од тоа што може да се види на тезгите, есенва очигледен е недостигот на овошје, јаболка, круши, сливи, дуњи и особено ореви и лешници.